Stadion. Имаме уште една сексуална работничка на линијата. Со првата комуницировме со Мина, сега ќе користим името Нина. Добар ден, дали се слушаме? Да, се слушаме, добар ден. Ја слушавте емисијата до сега? Да, ја слушав. Ова ви е познато, ви изненадува нешто? Па воопшто не се ми изненадува. Да ви кажам, да ви сме познато, тоа што години намеѓу да слушаме тие критики, таа стигма и дискриминација. А малку поблиску до телефонот, подобро да ве слушаме. Делам познато ми е ситуацијата. Вика години намеѓу сме изложени на стигма и дискриминација и на биотопската популација. А вашата лична приказна, колку време се бавите со оваа дејност? Па се бавам негде околу 16 години, имам почнато од свој 19 години, морам да не поменам дека имам влезено самостално и доброволно во оваа дејност, во оваа професија. И едноставно имам сватено дека на почетокот мотивација ми била парите, но после одреден период имам сватено дека тоа е работата што ја сакам и што ми исполнува. Едноставно дека тоа е работата што ја работам за крајот на животот. Какова што ви исполнува да бидете водител или новинар, да чувате всичките ви како мене ми исполнува со правно крај. Зошто почнавте? Рековте на почетокот од материјални причини. Сте работеле нешто от друго? Молам? Сте работеле нешто друго? Да, јас денденески имам друга работа што ми е приоритет, но ова сега во моментот не ставам, бидејќи имам доволно време да се посветам на социјалната работа, а го работам со помал интензитет. И не си денденески имам друга работа, која што нормално да ја кажа на работа, на која што сум посветена и возна колко работа. Имате ли семејство? Молам? Семејство, викам, имате ли? Да, да, имам семејство. Сите се информираат? Па ни баш сите најблиските знаат што работам и како работам, но се призуваат во тоа што го правам. Каков е односот на институциите или на некоја муштерија која ќе ја препознае? Се случува ли тоа? Како мислите која ќе ме препознае? А еве, некој дошол, не знал дека вие сте таму. Разбирате, а ве знае од порано. Аха, мисли се некој познат човек. Па на почетокот е оне моментот од стравот дека нешто, дека јас може да зборам или моментот дека он може да каже, но после тоа што самата доверба се покризува во оке. Институциите катастрофален однос од гомосексуалните работници, поготово од полицијата, од судството, од здравството. Тоа се тие институции кои што се клучни, кои што треба да ги преземат одговорностите, но и ден денес се они глуви на нашите барања, на нашите потреби. Имате ли уцени? Дали имам уцени? Да, ево, представници на тие институции да ви бараат бесплатни услуги. Да, ми се случувало, значи, да доаѓаат, најчесто тоа биле припадници на Министерството за внатрешни работи, кои што доаѓале, кои што ги користеле моите услуги и на крајот ја вадиле полицијската значка, со тоа дека они се полицајци, дека може да ми ги отземат парите назад, или доколку не сакам да им ги вратам парите назад, ќе ме приведа во полицијска станица, ќе оповодам на дека аз социална работница, но знаете вашите права, сметам дека тоа нема да го дозволите. Аха, значи сакаат секс, ама не сакаат да плаќат. Секако, они ќе дојдат како клиенти, ако ќе искористат услугата, ќе добиат побараната услуга за која што сме се договориле предходно и на крајот што ќе се заврши целата ситуација, мислат дека се богови, дека ќе ја изведат полицијската значка, дека ќе ме услугат и дека ќе ме однесат во полицијска станица. Сте се пожалиле некому за тоа? Сте пријавиле? Најголемиот проблем е тоа што внатрешната контрола не превзима никакви мерки, туку внатрешната контрола ги вади одговори со граѓан, каде се кажува дека нема пресрчање никакви права и дека тоа се измисли. Иако никогаш не сум била повикана, повикана ме се случувано да задам поиска да кажам што е страна. Вашата колешка рече дека индивидуално е тоа со цените, меѓутоа имате некој ориентир се, не може да пуштите некоја да ви ја паѓа цената.
Разбирате, има ли некој диапазон, некој распон кој што премолчено го имате договорено? А и како во секоја професија, имате фризерки кои што нудат писање за 300 денари, имате фризерки кои што нудат писање за 200 денари. Така и де во специалната работа. Имате бирки, мажи, трансрудови лица кои што нудат специални услуги за повисока цена, имате луѓе кои што нудат специални услуги за пониска цена. Има ли кај вас нелојална конкуренција, ако може да се зборува, затоа што не сте легализирани, не сте регулирани? Или тие никој не ги гледа, тие се по хотели, по салони, по станови. Никого не го се викаат хостеси, анимир дами, куртизани. Воопшто никого не гледам колку како конкуренција, бидејќи сите во кој има место на ова парти земји, сите има работа. Како се заработува? Еве, вашата колешка спомена за една вечер околу 2000 евра. Добро, не би сакала да коментирам во однесот на мојата заработувачка, затоа што смитам дека заработувачката е последното мислено, што треба да размислуваме и да гледаме на овој проблем. Смитам дека повеќе треба да се насочиме на проблемите, што се сочуваат социалните работници, на насилството, кое што се врши се према нив, на стигматизацијата и дискриминацијата од страна на институциите, и мислам дека заработувачката треба да гледаме на гледа там на последно ниво. Ако се легализира оваа професија. Не сме за легализација, не сме за декриминализација. Легализација е едно, декриминализација е друго, како што ви објаснија. Добро, знам, а ако се декриминализира, дали ќе се посветите целосно на оваа работа? Други ангажмани, како во секоја работа, треба да се посветите целосно во таа работа. Во моментот, бидејќи сум преокупирана со други ангажмани, не можам да се посветам целосно на социјалната работа, али еден ден не кажувам дека не можам да се посветам пак целосно на таа работа. Има ли познати фаци, доаѓаат ли? Исто не би сакала да коментирам, бидејќи сум... Значи, дискреција за гарантиран. Добро, може, мора малку да се пошегуваме се. Дали некојаш ве нападнал некој сте имале проблеми со наследство, да бидете натепани, обид за силување, силувани? Физички ме немаат нападнато, многу пати сум била психички малтретирана, едноска сум била специално заставувана, бидејќи сум сакала да го пријавам слушајот, не сум се плашала од институциите, зато ќе ми кажат, ти си самата сбира, што се барала за го не би тоа и така натат. Се малку индискретен. Какви се муштериите генерално? Имаат нормални сексуални барања или знаат да претеруваат? Па тоа не можам да го генерализирам. Најчесто се тоа кои што имаат нормални сексуални барања, имате луѓе кои што имаат фетиши, што тоа се зависи од индивидуалниот човек. Имаме еден слушател кој што сакал да ме праша нешто, ако е се уште на линија. Добар ден, режија. Повелете, ако се слушаме, ако сте се уште на линија, Нина може да ве слушне и да ви одговори. Ало, режија, се исклучи? Немаше трпение. Добро, благодарам. Ви пожелувам среќа и на вас и подобра заштита. Да се регулира некако ова што го имате како барање. Питање, како што кажа и Лјадкаската, можеме да кажем, според глобалните изтрезувања, сексуалните работници се едни од најдобрите вртнички едукатори, кога станува збор за сексуално и репродуктивно здраве. Благодарам.